Дрворезби идентични на оние во Египет се пронајдени на археолошкиот локалитет Баргала. Станува збор за доцноантички резби кои на Медитеранот, освен во Египет, досега не се пронајдени зачувани во ниту една друга земја. Тој факт ги заинтригирал научниците од Универзитетот во Бон во Германија, кои дојдоа да ги видат артефактите. These wood carvings are quite interesting because Овие дрворезби се многу интересни. Најголем дел од доцноантичките дрворезби доаѓаат од Египет. Бев заинтригирана од податокот дека идентични има и во Македонија и морав да дојдам да ги видам. Very similar. Карактеристични на нив се мотивите од Стариот Завет. Вакви дела во доцната антика имало насекаде низ Медитеранот, но климатските влијанија го уништиле дрвото речиси секаде. Iconography is Ваквата иконографија е карактеристична за целиот Медитеран, но она што е многу интересно е тоа што во Египет ваквите резби опстанале поради сувоста на теренот. Низ целиот остаток од Медитеранот дрвото се распаднало. Само овде, веројатно конзервирано на посебен начин, опстанало до денес. Is gone. За научниците, ваквите дела од Баргала говорат дека регионот на Штип бил поврзан со целиот тогашен свет. Special thing to find in a Ова е навистина нешто многу посебно, да се најдат вакви дела во Баргала, град кој не излегува на море, а сепак одржувал конекции со останатите центри на влијание во Стариот свет. Was connected with the whole Mediterranean world in late antiquity. Од Франц Јозеф Институтот, кој е во рамките на Универзитетот од Бон, се надеваат дека соработката со македонските археолошки институции ќе продолжи и понатаму, се со цел подобра размена на податоци, но и понатамошно откривање на скриените археолошки богатства на Македонија.